нешто ќе промени. Се надевам. И затоа одлучивме во нашата држава, како пионери овде кај нас, но втори на Балканот, да организираме прво граѓанско собрание. Граѓаните беа избрани по случаен избор и тие не се експерти самите. Затоа тие ги слушнаа фактите, ги слушнаа експертите кои што навистина имаат истражувано со години наназад. Во рок од 2 недели помеѓу секоја сесија тие добиваа материјали за спремање и беа многу активни во спремање и учење на тие материјали. До собрание на Скопје, кој има сите категории на граѓани, млади, пензионери, повозрастни, македонци, албанци, турци, сите етнички заедници. Аерозагадувањето особено не познава никакви граници, никакви разлики, затоа всички да делуваме. Односно отварање дебата за сложени општествени прашања. Тоа е метод на граѓански ангажман за заедничко креирање на политики кои што се засновани на најдобро знаење, докази и размислување и каде што одлуките се донесуваат од страна на граѓаните. Примерот од група на граѓани кои што треба да го представуваат Скопје во целина. Навистина позитивно искуство од сето ова што го правиме. Се надевам дека нема тука да застанеме, дека ова климатско собрание ќе продолжи со работа, бидејќи навистина се слуша гласот на граѓанинот. Чест ми е што присуствував на овие сесии за заштита на животната средина и се надевам дека во иднина исто вакви сесии ќе има во други области, во други економско развиени држави. Ова е граѓаните да одлучуваат за многу теми во врска со препораки. Може па не може. Туку повеќе да ги инспирираме и едуцираме граѓаните прво да разберат кој е проблемот, кои се можните решенија, сами да ги состават заедно со експертите кои што се разбираат од темата и потоа да ги мотивираме истите граѓани да се вклучат во работата на институциите. Бидејќи само со директна демократија и вклучување на граѓаните во работата ќе се доведат до решенијата кои што ние ги бараме. Овој проблем е засега сите нас тука, сите го дишаме истиот воздух и воздухот не познава граници. Помеѓу младо и старо, богато и сиромашно, македонец, албанец, турчин, босанец, сите го дишаме истиот воздух на крајот на денот. Работите во последните години, изборни 10 години, не се подобрени. Стапката на смртност, прерана смртност од аерозагадување од година на година се накачува. Така што ние сме на лош пат тргнати и мора да се окоригираме патот за да може да направиме вистинска солуција за целото ова. Борбата не се води поединечно со мал број на луѓе. End of story. Поглед на дискусијата. Јас сум Андријана, веќе имам завршен факултет, во странство живеев. Беше нафамилата во едно од
говорите беше дека нели треба да се крене јавната доверба во поглед на институциите. Како група сметаме дека се додека работите што се дискутирани на ова собрание не се имплементирани во законите, нашата доверба ќе остане иста, се додека не се имплементираат вистински мерки од страна на експерти, од страна на граѓани кои што навистина се залагаат за истото. Другото очекување е сепак нели за лично напредување и така натаму, да дознаеме повеќе работи во поглед на разгадувањето, да слушнеме објективни говори од страна на експерти на оваа тема. Кажавме дека ние имаме доста закони, меѓутоа слабо се почитуваат и каде кочиме мое мислење и мислење се сложи целата група дека имаме многу идеи, меѓутоа кога ќе дојде до процес на имплементација, тука почиме. Дефинитивно подфрламе, не знам од кои причини, да тргнеме пред се од себе. Секој од себе си да дадеме позитивен пример. Еве како што беше да се оди со велосипеди на работа, да се користат електрични тротинети и така натаму, да се намали загадувањето. И нормално да научиме нешто ново, да споделиме мислење, идеи да дадеме кои што навистина ќе бидат издржани и нормално на крај да видиме што ќе произлезе од сето. Загаденоста на почвата, да речеме, во Велес. Вие нема утре детелинка да барате со 4 листа во Велес, а не па да земете да јадете било каков производ, друг шпизлев од таа почва таму. Че нашиот проблем во голема мера е корупцијата. За да ги славите ги што ви треба и ако имате веќе ги посмислите да запишете ги. Јас нема да се трудам да кажам нешто супер паметно, туку ќе сакам да иницирам едно размислување кое што прави баланс помеѓу она што енергетската транзиција го носи со себе, односно дали секој може да ја следи енергетската транзиција, дали секој сака да ја следи енергетската транзиција и конечно дали секој треба да ја следи енергетската транзиција. И од тука кога зборувам за енергетска сиромаштија, тоа се однесува на сите вас и на сите нас, бидејќи ние немаме вас и нас сите како граѓани, како дел од ова граѓанско општество, сме одговорни за тоа што ни се случува и сме одговорни кон тоа какви политики за состојбата имаме. Сметката ми е огромна, а на што се греете? На термопечките. Тоа јаде струја, голта, носи. Зошто се греете на тоа? Па вика нема друго. И да, ако сте во стан во Скопје и ако не сте на централно грејење, ама за да бидете на централно грејење треба секој месец да плаќате парички, ако немате редовен приход, тогаш подобро да имате термопечка на која што ќе се греете, затоа што за климата ви е малце шубе дека нели може да ви потроши многу, а ова со печкова ќе ја наполните навечер, ќе се стоплите дори спиете малку, дења сте на работа ваму таму излезани, не ви троши цел ден, не сте обврзани да ја плаќате. Филозофијата околу енергетската сиромаштија секој ден може да му се случи на секој од нас, некогаш во долг рок, некогаш на краток рок. Декарбонизацијата на Скопје е нешто што мора да се случи итно, бидејќи кога зборувате за загадување или зборувате за отпадот што е расфрлан насекаде или ви текнува на воздухот кој не гуши па цела година, порано беше во зима, во цела година. Го зедовме ноември 2016, во ноември Југохром веќе не работеше. Со 2015 кога Југохром работеше. Ова година, значи 2023 имаме 43 приемчестички за годишно ниво. Овие податоци ги зедовме од јавното здравје. Овие се болести на деца, респираторни болести возраст од 0 до 6 години. Годишното загадување во Тетово, бројот на разболени деца и хоспитализирани. И како оди во 2016 кога Југохром не работи само 4 месеци и во 2017 година кога воопшто Југохром не работи, но 60% помалку загаден воздух со само една единствена акција е многу голем успех за нас. И како што гледате, ние веќе имаме пола помалку деца заболени. Само за ова слика вреди целата активност. Всушност, институциите се тие што повеќе да се организираат и да ја зголемат соработката и со граѓанските организации, невладиниот сектор,
како и со општините. Прочитав една статија за балирање на отпад. Ете, тоа би можела да кажам, тоа на пример у Македонија за сега колку што видов не се спроведува. Меѓутоа, тоа значи претварање на отпадот во компактни блокови, го запишав, кои може да се складираат, транспортираат и да се користат всушност како извор на енергија. Целиот тој отпад може да се користи како гориво на енергија и би можело да се спроведува и кај нас. И онака како идеја, мислам дека ни недостасува некоја организација на некои акции на чистење на градот, како што беше, да кажеме, пред пандемијата. Пред се да ги вклучиме и најмладите, еве школите да ги активираме, дали се тоа основни од големите одделенија, потоа средношколците, возрастните. Исто така се сеќавам, имаше една акција каде што и државната администрација беше вклучена. Еден ден каде што сите чистеа во градот Скопје. Генерално, севкупно за двете локации беа идентификувани 7 главни фактори кои имаат удел во масата на PM2 частичките, односно сообраќајот, индустријата, согорувањето на нафта и мазот, минералната прашина, горењето оган на отворено, согорувањето на биомасата и секундарните аеросоли. Во текот на летните месеци воопшто нема удел, но во зимските месеци во ноември, декември, јануари, февруари и март, согорувањето на биомасата беше главен избор за двете локации. И најголем е уделот на горењето на дрва. Биомасата во загадувањето вкупно на воздухот. Повеќето тука дури на климатско собрание сме песимисти дека може да има промени, тоа стварно значителни промени во однос на здравјето, на животната околина, така да не знам зошто е тоа така. Јас го очекувам и го барам најдоброто, особено кога станува збор за здравје. Еколошките дозволи од пред 2006 имаше проект, значи беше точно идентификувано кои све субјекти подлежат на А и на Б интегрирани еколошки дозволи, кои субјекти подлежат на елаборати за животна средина. Значи сите оние што се во наша надлежност се идентификувани, сите имаат дозволи за усогласување со оперативен план. Значи се уште некои ги немаат ради нерешени, да речеме, хидроловиштата, ради флотации, ради нерешени експропријација, значи со државата ги немаат новите дозволи. Тоа зборам за А ниво, додека за Б ниво треба општините секоја за себе да си каже, а за град Скопје, значи во име на 10 скопски урбани општини, дозволите ги издава и ги инспектира инспекторатот на град Скопје. Сите ние на нашата маса 3 члена се согласивме дека тоа е еден вид, велиме кратко, може би представува утопија во моментот, но да се надеваме оптимистички, нели, да бидеме, дека некогаш и што поскоро во иднина тоа да го доживееме, да ни биде приближно и наша реалност. И PM2,5, тоа може да предизвикаат респираторни заболувања и кај деца и кај возрастни, веќе сознанијата дека навлегуваат во крвта атеросклероза, влошување на кардиоваскуларни билодробни заболувања, срцеви удари, аритмија и предвремена смртност. Значи, кај некои луѓе кои што веќе имаат сериозно нарушена здравствена состојба, овој загаден воздух ќе предизвика ран морталитет, викаме, или предвремена смртност. Ако имаме 32 микрограми на метар кубен, значи, во Македонија се губа 3890 животи или 18% од вкупниот морталитет. Во рамките на Европска Унија постои гранична вредност, која што вели просечната годишна концентрација не треба да биде повисока од 20 микрограми на метар кубен. Значи, кај нас е 32. Меѓутоа, исто така, да не заборавиме дека имаме и постоечки стратегии, нешто што веќе е установено, нешто што веќе го знаеме по временски период и само треба да внимаваме на тоа дали ќе придонесеме на тоа поле. Да не се заборавиме во планирањето, тоа е да слушаме.
молиме по едно црвено или зелено бутонче или копче да ставате на генералното сценарио, најгоре, кај што е насловот на сценариото. Така гласате за целото сценарио и после другите точки ќе ги броиме како што ги ставате вие вашите гласови. Фала. Загадување содржиме, така да? Да, ама кои точно компоненти, тоа треба да се... Дајте ми 2 секунди, иначе ќе треба да ги прекуцуваме. Добро беше кажано 10% на годишно ниво. За 10 години да се дуплира. Една работа, другата работа е кај нив. Прва фаза анализа на постоечката сообраќајна мрежа на железнички и јавен транспорт. 1 до 2 години. До 2026 За кој дел? Еве да речеме за аинтегрираните, ако идеме по предпоставка дека постојат цензури. Ние на мојата места, за да почнеме со гласање, секој си има 3 картончиња, црвено, жолто и зелена. И како што предпоставувате, црвеното е против, зеленото е за, жолтото е воздржан или неутрално. На предување на постоечката сообраќајна мрежа во Скопје. Сега идеме на втората препорака, шување на мрежа на велосипедски и инклузивни пешачки пати. Третата препорака, идејата е активностите на комунална игиена, паркови и зеленило да се одвиваат кон сообраќајниот шпиц, да се изработи план за целосно покривање на сите јавни објекти со енергетско ефикасни фасади, донесување на нов инцинератор кој ќе создава чиста енергија, зголемување на урбаното зеленило во Скопје за 10%. Хуман биомониторинг на професионално експонирани, односно на лица со високоризични категории, зајакнување и проширување на актуелните програми од Националната програма за јавно здравје и намалување на внатрешното аерозагадување во прв план во градинките и во училиштата. Почитувани присутни, драги колеги, ние не сме повикани овдека лично познанство, туку не се познававме најголемиот дел од тука и тие од ЗИП организацијата тоа го имало успено нас да не соберат со тие биографии кои што ние ги испративме. И како што гледате овдека има од различна возрастна категорија, пол и исто така со различни занимања. И несомнено дека точните лица вие сте ги одбрали. Оддаденоста, почита, ентузијазмот, па дури и за толку кратко време стекнатото пријателство меѓу нас. Инаку не би можеле ние ова да го сработиме доколку немавме добри меѓучовечки односи, доколку не можевме ние меѓусебно да се разбереме. Ние се запознавме со експерти кои со нивното присуство биле почестени светски организации и меѓународни стручнаци. А за нас не само чест, туку предизвик и престиж беше да ги слушнеме овие експерти кои што беа тука. Бранова должина. И позитивноста што ја шириме тука како едно силно магнетно поле, се надевам дека ќе индуцира чимителите и не само да ги слушнат, туку да ги имплементират нашите предлози и нашите препораки. Јас вистина благодарам што бев дел од организацијата, за честа да се запознам и учам, соработувам со лица како вас и за една навистина голема благодарна и возвишна цел. Не е ова крај на настанот, значи тоа што е впечатливо во овие граѓански собранија е тоа што се додека не се имплементираат овие препораки или не видиме некаква надеж нешто да се стави во годишна програма, дека не завршуваме. Така да ќе продолжиме сигурно до крајот на годината.
Благодарам, председателе. Токму така, значи ова иницијатива се 19 предлози кои што 65 граѓани ги имаат заедно со експерти донесено на првото климатско собрание на град Скопје што се случи. Заедно дискутираат за еден од најголемите проблеми на Скопје, а тоа е аерозагадувањето. Божо градоначалникот на град Скопје по 2 во соработка со надлежни сектори на град Скопје на следната седница на Советот да достави предлог одлука за имплементација на препораките содржани во самата иницијатива. Трето, овој заклучок да се достави до градоначалникот на град Скопје. Кој е замолал на крај рака? 28 членови на Советот гласале за, дали има некој против? Нема, воздржани. Констатирам дека заклучокот е донесен.